Дали животот има правила? Има. Животот има правила. Ако сакате да се залажувате, тоа е друга работа. Но колку и да се обидувате, не можете да сварите шпагети без вода. Целта на човечеството е среќата. Среќата расте однатре. Кога ја споделувате, се размножува. Радувањето на туѓата среќа е благослов. Грижете се за себе. Мора да се грижите за се што ќе сакате да го израснете. Тоа што не го сакате, скастрете го. Вие сте градинарот. Не дозволувајте никој да ви го вели спротивното. Луѓето кои се стремат само кон првото место ќе страдаат. Успехот е едната работа, а среќата е друга. Споделувајте. Дури и да ги имате сите дворци на светот. Ако во себе сте банкнотирале, ви нема спас. Не може себе си да се излажете. Другите може би, но не можете да се скриете од себе. Се будите заедно и легнувате заедно. Животот на земјата е истовремено и рај и пекол. Во животот има од се помалку. Еднаш еден пријател ми рече: во пеколот имаат сак полн со храна, но лъжиците се многу долги, па не може да се јаде. Во рајот лъжиците исто така се долги, но таму се хранат едни со други. Кога го одбегнувате на успехот, го одбегнувате животот. Не можете да научите да возите велосипед ако не паднете. Вашите грешки се вашето искуство. Напорната работа се исплати. Станувате шампион по неколку илјади часа вешбање. Повеќето се откажуваат по 10. Луѓето кои го имаат тоа што го посакувате немаат само обични врски. Тие се впрегнуваат во работа. Впрегнете се и вие. Не постои среќа и околности. Среќа е она што не сте сакале да го направите за да го добиете тоа што го сакате. Тоа што сте го оставили на случајноста. Среќата е околност и само изговор. Заборавете ја. Постојано движете се напред. Така делува универзумот, без оглед дали тоа ви се допаѓа или не. Велосипедот или се движи или паѓа. Не постои неподвижен велосипед. Стои исправено само кога се потпира. Ако го оставите да стои предолго, ќе рѓоса. Вашата верба се вашите корени. Одбирајте во што сакате да верувате. Дали е тоа Бог, Мухамед, Буда или во себе. Верувајте во нешто. Инаку првиот ветер што ќе најде, ќе го одвее. Вашето мислење не е правилното. Може би е, но само за вас. Тоа е проблемот. Научете да го менувате мислењето. Вашиот живот е вашата врска со себе. Секогаш ќе го носите вашето јас со себе. Ако внатре сте несрекни, каде и да бидете, ќе бидете несрекни. Дури и во рајот. Да си има пари значи да си има поголем избор. Ако сте лоши, ќе направите штета со помош на парите. Ако сте добри, со помош на парите ќе создадете прекрасни нешта. Парите не се проблемот. Немањето пари не е проблем. Немањето идеи е голем проблем. Животот не ви должи ништо. Животот не е праведен или можеби ви го дава тоа што го заслужувате. Не тоа што ви треба. Ќе ви го даде тоа што сметате дека е ваше, тоа што ќе го заработите или тоа што ќе го освоите, не тоа на што се надевате. Најголемиот ризик е ништо да не се ризикува. Ако не превземате ризици, готови сте. Сте умреле, но се уште не знаете. Бенджамин Франклин рекол: некои умираат на 25 години, но се погребуваат на 75. На тоа мислел. Се одредувате само себе си. Не обидувате се да ги смените луѓето, дури ни вашите деца. Тоа е принуда. Има само еден начин да се сменат. Сменете се вие. Го сеете тоа што го жнеете. Ако не ви се допаѓа тоа што го жнеете, тогаш сменете го семето. Не може да се посадат домати, а да се наберат краставици. Луѓето не се дрва, луѓето се движат. Се преправаме дека се движиме на социјалните мрежи, но не е така. Доволно е еден миг за се да се смени. Се додека го посакувате тоа и се трудите да се оствари. Животот не трае вечно. Трае илјада месеци. Не трошете ги залудно. Имате 2 уши и 1 уста. Тоа е така со причина. Вашите деца не ви припаѓаат, себе си припаѓаат. Сватете го тоа навреме и ќе ги спасите животите, и вашиот и нивниот. Контролирајте лудината. Лудината ќе ви убие вам, не некој друг. Конфуций рекол: пред да тргнеш на пат кон одмаздата, ископај 2 гроба. Не може да ја складирате радоста. На брзина ќе изветрее. Мора секојдневно да ја создавате. Вие сте приказната што ја раскажувате. Сменете ја и ќе го смените животот. Ако не ви се допаѓа животот, создадете нова приказна.
Имате и пенкало, имате и хартија. Сами ја одредувате својата судбина. Ветерот подеднакво дува за сите. Важно е како ќе го поставите јадрото. Поставете го правилно. Ако не побарате, нема да добиете. Кога сакате нешто, побарајте. Кога имате поплака, кажете ја. Колку подлабо навлегувате, толку помалку знаете. Еден од најголемите светски филозофи рекол: знам дека ништо не знам, но сигурно Сократ знаел по нешто. Живеете во мигот, само во мигот. Бидете присутни во мигот. Вчера и утре се плод на вашата имагинација. Животот не е фотокопир. Не копирајте ги животите на другите луѓе, создадете свој. Го добивате тоа што го давате. Понекогаш, однаму каде што најмалку очекувате, животот е како сметка, секогаш има баланс. Слободата е ваша лична работа, некои се заробени во своето богатство, а Мандела бил слободен од својата затворска келија. Вие сте чуварот, вие сте ослободителот. Секое долго патување започнува со еден чекор. Направете го тој чекор денеска, не утре. Љубовта е сепак најважна.